Начини има, потребна е само желба за Бугарија да ги испочитува одлуките за слободно здружување на македонското малцинство. Челниците во Брисел може да направат реален притисок врз властите во Бугарија, токму нивната земја членка да ги спроведе бројните пресуди на Европскиот суд за човекови права и Советот на Европа. Ова не е прва победа, претходно имаме 16 од овој тип кои биле донесени. Најголем проблем е спроведувањето од страна на Бугарија како држава, земја членка на Европската унија. И сега останува да видиме дали овие одлуки кои се потврдуваат повторно и повторно од страна на Советот на Европа, дали токму Европската унија ќе биде таа која ќе притисне Бугарија како држава да ги исполни овие одлуки, затоа што досега сите одлуки кои беа донесени од страна на Советот на Европа беа игнорирани. Политичкиот аналитичар Ристевски коментира дека последната одлука од Страсбур е само уште една потврда дека долгогодишната стратегија на официјална Софија не е само непризнавање на македонското малцинство, туку негирање на целата македонска нација. Прашање на време да видиме дали прво ќе се избере некоја понормална, подемократска власт со пошироки гледање на светот во Бугарија за изборите кои ни престојат во текот на наредниот месец. И дали Европската унија ќе реши да изврши реален целосен притисок за да тие завршат нивната работа, ние да завршиме нашата работа кај нас и да продолжиме со евроинтегративниот процес. За последната одлука на Советот на Европа реакција стигна и од македонското здружение ОМО и Линдан Пирин. Велат дека и се стеснува просторот на Бугарија за маневар и спроведувањето на одлуките од европските институции. Комитетот на министри на Советот на Европа силно ги повикува властите да преземат решителна акција за која комитетот ги повика во своите претходни одлуки, за да се осигура дека секое ново барање за регистрација на здруженијата апликанти или слични здруженија се испитува во целосна согласност со обврската од член 11 од Конвенцијата за заштита на правото на слобода на здружување. Времето и просторот за маневрирање на Бугарија завршува. Ако нема регистрации на македонски организации во најскоро време, Комитетот на министри треба да започне со казнени процедури. За жал, бугарските власти не му оставаат други опции на цивилизираниот свет. Комитетот на министри на Советот на Европа во својот најнов извештај истакнува дека бугарските власти по 18 години со неосновани образложенија се мешаат во правото на слободно здружување на македонците во Бугарија. Истовремено и даде рок на официјална Софија до 16 декември да рапортира по сите прашања кои се констатирани, бара конкретни резултати од работната група која била формирана, а не признавањето на македонското малцинство од источниот сосед ќе биде тема на дебата и на состанокот во март идната година.